Со оваа песна околу 3000 млади луѓе, главно српски Роми, ја искажале својата тага при депортацијата во логорот Јасеновац во 1942 година. Возот на смртта ги однел од нивните родни куќи во неповрат. Оттогаш оваа песна станала синоним на ромскиот народ. Но оваа година таа не се слушна на одбележувањето на Едерлези, празникот на пролетта кој масовно се слави на истокот. Причина е почетокот на рамазанските пости, поради кои годинава нема прослава на Едерлези. Ние како муслимани од денеска почнуваме и точно е тоа Едерлез дека некој го славе, али многу малку веќе. Сега го почнуваме од денеска Рамазан, да славиме од денеска постеме, значи 30 дена постовите. Прво чест ми е и задоволство ми е да им честитам на сите мои браќа, на сите мои муслимани кои што ќе држат овој празник, да Господ да ги благослови сите и сите во Македонија да бидеме ано, да живееме братство и единство да има за сите. Денеска е почнуваат Рамазаните, 30 дена, значи 30 дена треба да се поможеме еден на друг. Инаку со години наназад, овој ден за верниците од ромска националност претставува еден од најзначајните празници во нивниот верски календар. Па бидејќи ние го славиме секоја година, а па бидејќи сега Рамазан е, нели? Поради тоа, иначе секој пат си сечат, прават си, кој што има можност, прават си јадето, ама не јадат дека понапред по оние години. Ама сега, поради паднатото Рамазано, и за Рамазан сега не го прават тоа, а па си сечат некој, за вече, за посто, мислам, за посто па си јадат фамилијарно, јадат си. Рамазанскиот пост е еден од трите основни столба на исламската религија и трае до 3 јуни. Се бара од верникот целосно воздржување од јадење, пиење и телесни задоволства од изгрејсонце до зајдисонце. Се чита поинтензивно Коранот и молитви. Исклучокот од постот се дозволува за деца, стари лица, болни, бремени жени и тие кои патуваат.